Еден од основните пилари на новата влада, особено во рамки на Министерството за внатрешни работи, кој што е во наша надлежност, е интегриран систем на гранично управување, во рамки на кој што освен граничен надзор влегува и граничен премин. Така да реформа, реорганизација, дигитализација во овој дел секако дека ќе претставува еден од приоритетите на Министерството. Апсолутно дека ќе сториме се што е во наша надлежност и во наша моќ да можеме да ги осовремениме граничните премини и да го убрзаме протокот на возила помеѓу нашите две пријателски земји. Ja sam 100 puta tražio i insistirao da može da se prelazi samo sa ličnom kartom, da se pojednostavi, da se pravi jedno zaustavljanje i tako. Uvek su bili neki administrativni problemi. I uvek se, kad krenete u ovu priču, uvek će sad neko, evo i sad dok mi stojimo ovde, ovde oko nas verovatno ima neko ko će da kaže: „Ma ne može to baš tako, ma ne može baš.“ Mislim, ajde da nađemo kako može.